учесник на Маскинбалот, основно училиште Христијан Карпош Куманово. А ова е, верували или не, Харемот на Султанот. Инспирирани од изгледот на актерите во актуелната серија Величествениот, си даваат за право за кратко да бидат и тие актери. А зошто да не, кога денеска кога денес е Маскинбал и можеме да бидеме Величествениот, Величествената, Ага, Курем, Миленичка или било кој друг од истоимената серија. Ова е убава прилика, шелбата да им биде исполнет и да продефилираат во костуми од серијата и да заиграат на танцот на Курем Султан. Повелете, еве како изгледа нивниот харем. Основно училиште Христијан Карпош. Харемот е Султанот. Вие су по овој организирани. Директно од ТВ екраните на нашиот градски плоштад. Повелете? Мислам дека веќе можете да препознаете кој е кој ако ја следите серијата, така ли? Во право сум? Со нетрпение чекаме ние.
Odlično, ne bi ste da se potrudile? Sa svojega nastavnička, začeljeno od osnovnog učilište Kristijan Karpoč Kumanovo. Samo ne mi kažavte, koja epizoda beše ovo dorit? Među prvite, eve da znaje našata publika. Благодариме многу. Значи ова беа дечињата од основното училиште Христијан Карпош и Каремот на Султанот. Само негде во душа. Ајде со аплауз да ги дочекаме и следните дечиња. А тие ни доаѓаат од основното училиште Кирил и Методи село Романовце. Повелете, а овде имаме пирати и дами.